штипските каратисти Љупче Михајлов, Душица Бреслиева и Пол Арсовска, кои ќе учествуваат на Европското првенство во Полска, гостуваа во спортскиот магазин Трибина на М-нет телевизија. Тие веќе ги започнаа подготовките и со многу труд, тренинг, работа и дисциплина очекуваат одлични големи резултати. Арсовска пред себе ќе го има првото Европско првенство, вели дека треба многу труд и работа, а во иднина очекува да има големи успеси. Тренинзите беа супер одлични, со напор, голем напор, но на крај успеавме да победам на натпреварот. Имав три натпреварувачки кои што ги тепав со задоволство, со голем напор, труд и работа. Па најпрво сакам да постигнам голем успех на Европското првенство во Полска, да постигнам голем успех, да земам некој медал, па натаму се надеваме на многу поголеми успеси. Михајлов е поискусен каратист кој во Трибина ги сублимираше неговите резултати во 2024 година. Па ќе сумираме така што ќе започнем со Европското првенство, кое што го заземав деветто место, потоа имавме државно првенство за светско, каде што бев прв, бевме и на светско, потоа бевме и на балканско првенство, станав балкански шампион. И сега на крај ова државно првенство, поточно плейофот за Европското првенство, кое го завршив на првото место и се квалификував за Европското првенство во Полска. Подготовките за Европското првенство веќе се започнати и се работи максимално. Гледа така што имаме по два тренинга, имаме сабајле тренинг, имаме и вечерта тренинг. Сабајлето се тренинзите рано, затоа што има помлади Така. кои што се на школа. И вечерта ни се од 7 и од 8 часот тренинзите. И така се одвиваат, имаме борби, се спремаме со психички, физички тренинзи имаме. 2024 година е една од најуспешните за младата каратистка Душица Бреслиева. Па да, не беше лесно и ова година е една од најуспешните за мене, бидејќи имав седмо место на светското и исто така бев по прв пат балкански шампион, тоа ми беше прво балканско место. Ова беше доста успешна година за мене и сега почнавме и нов спорт, тоа е таеквондото. Така. И во таеквондото имаме неколку успеси, одиме постојано на натпревари, освојуваме места и можеме да се носиме со категориите и конкуренцијата што е во Македонија. И во каратето, еве, сега обезбедив пласман на Европското и ова беше доста добра година за мене. Се надевам дека другата ќе биде подобра. Младите каратисти имаат одлична година за нив. Сега фокусот ќе биде на Европското првенство во Полска. Имаме шест репрезентативци кои што ќе патуваат на Европско првенство во Полска. Некои и по прв пат настапуваат, што тоа е доказ дека нашите каратисти имаат иднина, има подмладок. Покрај Арсовска, Михајлов и Бреслиева на Европското првенство во Полска учество ќе земаат и штипските каратисти Драгана Ефтимовска, Божидар Зафиров и Михаил Спасов, кои исто така се членови на карате клубот Штип.